Иницијатива на кочанските Роми бараат спортски терен на местото на сегашната дива депонија. Во делот на животната средина како еден од повисоките приоритети, а тоа е третманот на дивите депонии околу игралиштето кај местото викано Колерски гробишта. И најверојатно таму, од сите овие наши дискусии, од сите овие приоритети кои ги дефиниравме, ќе произлезе иницијатива за третман таму. Во рамките на проектот се предвидени средства за што ќе биде објавен повик во текот на месец јануари и сите локални здруженија од општина Кочани ќе имаат право да аплицираат на тој повик, а целта ќе биде да се третира приоритетот кој што веќе е дефиниран од страна на локалната заедница. Ваквата одлука е донесена на четвртата сесија на Форум на заедницата, кој беше наменет исклучиво за подобрување на положбата на ромската заедница во Кочани. Целта на сите овие форумски сесии беше да се дефинираат приоритети за третман или за решавање на одредени проблеми во ромската заедница. Се групираа луѓето во три категории, тоа е образование, животна средина и комунална инфраструктура. Имавме конкретни предлози, добри предлози за решавање. На овој четврти форум веќе имавме дефинирани проекти. На форумските сесии беа предложени повеќе проекти, а како најголеми проблеми се потенцирани домувањето, образованието и здравствената заштита.